гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас, Славица Арсова. Добро вечер и добре дојдовте. На почеток на Дневникот гледаме кои настани го одбележаа денот. Нов смртен случај од западно-нилска треска. Шестата жртва е 72-годишник од Скопски аеродром. Никогаш не полагале за автобус или камион, а добивале возачки за Д и Ц категорија. МВР и обвинителството истражуваат корумпирани полицајци. Владата преговара со инвеститори за изградба на дата центри во Македонија и нема да се откаже од оваа цел, вели премиерот. СДСМ и денеска обвинува за тајни разговори кои ќе ја загрозат струјата, водата и земјоделието. Цените се стабилни, но скапите горива носат ризик од нов ценовен удар. Инспекциите на терен. Стотици загинати и над 1000 исчезнати во катастрофалните поплави во Непал и Тибет. За ефектите, но и проширувањето на опфатот на системот Безбеден град, како и за актуелни случаи и истраги, во Тема на денот ќе разговарам со министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Останете со нас, почнува Дневник. Шеста жртва од западно-нилска треска во земјава. На инфективната клиника починал 72-годишен скопјанец кој 15 дена се лекувал од тешка невроинвазивна форма на болеста и имал повеќе придружни заболувања. Во моментов на инфективна се лекуваат 18 пациенти, од кои 15 се со потврден вирус, а петмина се во тешка состојба на интензивна нега. Само за два месеци починале шест лица, повеќе отколку во целиот период од 2011 до 2025. Сања Димитровска. Шести смртен случај со западно-нилска треска во земјата. По 15 дена борба за живот поради компликациите од вирусот. Вчера на инфективна починал 72-годишен маж од Скопје. Бил во многу тешка состојба и со повеќе коморбидитети. И покрај сите превземени интензивни мерки во одделот за интензивно лекување, во вчерашните попладневни часови настапи летален исход. Во моментот на инфективна има 18 пациенти, од кои 15 се со потврден наот на западно-нилска треска и со невроинвазивна форма на болеста. Петмина, сите повозрасни, се на одделот за интензивно лекување во тешка форма и со повеќе други заболувања. Само за два месеци има шест смртни случаи, што е повеќе од петте починати во периодот од 2011 до 2025. Но лекарите велат дека не отстапуваме од светската статистика, имајќи во предвид дека вирусот веќе го има на нашето поднебје. Според сите напатствија што се дадени, податоци што ги земаме од CDC и од ACDC, значи ние, смртноста кај овие пациенти се зголемува како што е и возраста понапредната. Така што, затоа што имаме тешки случаи, тоа не значи дека отстапуваме од другите земји, туку сме во склоп на тие проценти кои се научно веќе потврдени. Угинат гавран во Ресен, кај кој од Агенцијата за храна потврдиле дека има западно-нилска треска, предвидува нови мерки и препораки од надлежните институции. Дивите птици се резервоари на вирусот, а мртвиот гавран е доказ за локална трансмисија на вирусот. Во моментот само ќе издадиме мерки за претпазливост во општина Ресен и кон матичните лекари и кон општината во врска со мерките што треба да бидат преземени. Ќе следиме понатаму како се развива ситуацијата и соодветно ќе реагираме. Здравствените власти апелираат до граѓаните да пријавуваат ако има угинати гаврани, бидејќи е стационарна птица и показател за локална циркулација на вирусот. Сања Димитровска, Сител телевизија. Никогаш не полагале за автобус или камион, а добивале возачки за Д и Ц категорија. МВР и обвинителството истражуваат корумпирани полицајци. Владата преговара со инвеститори за изградба на дата центри во Македонија и нема да се откаже од оваа цел, вели премиерот. СДСМ и денеска обвинува за тајни разговори кои ќе ја загрозат струјата, водата и земјоделието. Внатрешната контрола на МВР истражува како вработени во управните служби наводно додавале категории во возачките дозволи без кандидатите воопшто да полагаат за нив. Станува збор за категории за управување со камиони и автобуси. Според дел од објавените информации, услугата чинела околу 1400 евра. Истрагата треба да утврди колкумина вработени биле вклучени и колку лажни дозволи се издадени. Според информациите на Сител, меѓу овие осомничени има и лица кои претходно биле поврзувани со аферата со лажни пасоши. Зоран Јаневски има детали за случајот. Внатрешната контрола на МВР испитува како вработени во управните служби додавале категории кај возачки дозволи. Лажните исправи се користеле за управување камион или автобус, иако возачот никогаш не полагал за тие категории на возила. Според информации објавени во дел од медиумите, лажното додавање на Д или Ц категорија чинело 1400 евра. Овие наводи сега ги испитуваат надлежните. Од страна на Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при МВР, известено е надлежното Основно јавно обвинителство и во координација со обвинителството се превземаат соодветни активности за расчистување на случајот. Со случајот е запознаен обвинителот од Скопското јавно обвинителство, но засега, како што велат за Сител, постапката сѐ уште се води во рамки на МВР. Таа ќе треба да утврди колкумина вработени во управните служби биле вклучени во изработката на лажните исправи, но и колку такви возачки биле издадени. Лицата за кои сега внатрешната контрола води истрага биле фатени на дело, односно во моментот на додавање на категории кои возачот не ги поседувал. Според досегашните информации, за да се добие категоријата за камион или автобус, возачот требало да пријави дека ја загубил дозволата, па поднесувал барање за издавање на нова. Кога доаѓал да се фотографира, тогаш се додавала и возачката категорија, па во новата дозвола имал и повисока категорија. Според информации на Сител, во групата која издавала лажни дозволи се лица кои претходно биле вмешани и во аферата со лажни пасоши откриена пред 5 години. Тогаш на затворски и условни казни беа осудени десетмина вработени во МВР. Тие, според пресудата, за секој издаден лажен пасош наплаќале по неколку илјади евра. Користеле податоци од македонски државјани кои никогаш не извадиле пасош, но со фотографии и податоци на странските државјани. На тој начин биле издадени над 200 пасоши, а дел завршиле во рацете на лица поврзани со криминал и дрога, а барани и со меѓународни потерници. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Во Тема на денот, како што најавив, мој гостин, министерот за внатрешни работи, Панче Тошковски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер и добро најдов. Сакам да почнам со Безбеден град системот. Над 310.000 прекршоци направени досега, над 95% се за брзо возење. Се менуваат ли навиките или едноставно луѓето се навикнаа да си платат казна и повторно да возат по свое? Огромна благодарност до сите македонски граѓани кои што не прават прекршоци. Огромна благодарност до сите македонски граѓани кои што ги почитуваат сообраќајните правила. Огромна благодарност и до сите странци кои што транзитираат низ Македонија и ги почитуваат исто така сообраќајните правила. Зошто? Не заради тоа што не плаќаат или плаќаат, туку заради тоа што со тоа спасуваат човечки животи. И кога ќе тргнеме од еден основен постулат, основна цел, па и на денешната тема која што беше во рамки на Македонското собрание, тоа беше Националната стратегија за безбедноста во сообраќајот 2026-2030 година, основна цел е спасување на еден човечки живот повеќе него претходно. Европската цел е, заклучно со 2050 година, да имаме нула човечки жртви како последица на непочитување на сообраќајни правила. Ако просекот во Европа е 44 жртви по милион граѓани, а просекот во Македонија е околу 80 жртви по милион граѓани, тоа значи дека во најмала рака дупло сме полоши во делот на губење на човечки животи во оваа наша држава. Така да, овој проект и сета оваа промена на култура, да кажеме, која што ја живеат македонските граѓани. Тие живеат со фактот дека од ден на ден, од кога сме почнале со имплементација на овој проект, и не само овој проект како проектот Безбеден град и паметните камери, туку целокупниот фокус, целокупниот допринос од страна на сите, од страна на вас новинарите, од страна на општествено одговорни компании кои што почнаа да директно се вклучуваат во одбрана на човечкиот живот, еве така да кажам, кога би говореле за безбедноста во сообраќајот на патиштата, од страна на Фудбалската федерација на Македонија, која што директно се вклучи во рамка на кампањата, од страна на сите субјекти кои што сакаат да помогнат, навистина, еве една компарација ќе дадам само. Лани, 2025 година, сме имале за истиов период 96 жртви низ улиците и патиштата во Македонија. Оваа година, за истиот период, имаме 59. Намалување за повеќе од 35%. Тоа е директна заслуга на сите овие кои што претходно ги напоменав и навистина како општество треба да сме горди заради тоа што сме направиле драстичен скок на подобрување, и тоа во која сфера? Во сфера на спасување на човечки животи. Нема цена ова кое што го правиме. Не само Министерството за внатрешни работи, не Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, кој што итекако има огромна заслуга во овој дел. Не собранието кое што ги заостри, на пример, да речеме, законските одредби во делот на кривично дело, безобзирно управување со моторно возило и така натаму. Сите ние кои што сме учесници во сообраќајот имаме итекако допринос и јас навистина сметам дека целокупниот фокус, целокупниот примат кој што се дава на оваа тема итекако допринесува за на крајот да имаме побезбеден сообраќај. Иначе, само како информација за македонските граѓани, би сакал да истакнам дека оваа тема не денеска, дваесетина години наназад, па и повеќе, согласно јавните мерења на мислењето на граѓаните, кога ќе ги прашаат граѓаните што мислите, кој е еден од најголемите безбедносни проблеми во државата, тие одговараат безбедноста во сообраќајот. Така да, на крајот вака можам да заклучам дека сето ова кое што го правиме заеднички дава резултати, треба да продолжиме во таа насока и убеден сум дека она стратегија, онаа цел која што ја ставивме и во националната стратегија која што денес помина на собранието, а тоа е дека заклучно со 2026 година би требало да имаме пад на број на смртни случаи како последица на непочитување на сообраќајни правила од 50%, заклучно со 2030 година компарирано со 2024 година, убеден сум дека ако вака продолжиме, таа бројка ќе биде уште помала и ќе спасиме уште еден човечки живот повеќе. Има три, да речам вака, слабости целиов систем. Прво е што не опфаќа цела држава. Ќе ви дадам за секоја поединечно да го кажете вашиот став. Второ е што сѐ уште моторџиите не се опфатени или немате најдено механизам за нивно казнување. И трето беше, но се надмина неодамна, а тоа е странските возила, оние со странски регистарски таблички, да подлежат на истата регулатива, истото казнување како и македонските граѓани. Ајде да почнеме со територијата. Ветувавте дека ќе се прошири, делумно е и надвор, нели, од Скопје со автопатските делници, проширено со дел од градовите, но не на цела територија. Кога тоа може да очекуваме комплетно да биде Така е, апсолутно се согласувам. И битолчани, и струмичани заслужуваат, и стружани заслужуваат да живеат во рамки на еден град кој што би имал побезбеден сообраќај, исто како што сега гледаме дека живеат скопјани, кумановчани и тетовчани во споредба со претходно. Стратегијата наеднаш не можеме да почнеме од сегде, тоа е факт. Преку ноќ не можеме да го имплементираме сегде и тоа е факт. До сега успеавме, знаат добро македонските граѓани, да го имплементираме коридор 8, коридор 10, Скопје, Куманово и Тетово како савариња. Не само градот Скопје или градот Тетово и градот Куманово. Нареден град каде што целосно сме припремени технички, потребни се уште одредени човечки ресурси да бидат обучени и дополнителни чекори да се превземат во однос на командниот центар кој што го имаме, повторно, прашањата се од технички карактер. Подготвени сме да започнеме со имплементирање целосно на безбеден град на територија на СВР Велес, значи тука влегуваат Велес, Кавадарци, Неготино и сите населени места околу овие градови. До средина на месец септември ќе започнеме со сигурност, можеби и малце порано, со сигурност на територија на СВР Велес. Нареден град, наредно СВР кое што ќе биде ставено во функција до крајот на месец септември, ќе биде територија на СВР Охрид, значи овде влегуваат Струга, Кичево, Охрид како градови и сите населени места околу нив. Понатаму на ред ќе бидат СВР Струмица и СВР Штип, согласно планот кој што го имаме направено, и до крајот на оваа година се надевам дека ќе стигнеме и на територија на СВР Битола. СВР Битола има, да речеме, една малце поголема територија компарирано со другите СВР-иња и се надевам дека и таа ќе ја затвориме заклучно. Тоа е за територијата. Што е со оние кои управуваат мотоцикли? Гледаме дека полицијата се труди, ги застанува, казнува, каци ги, меѓутоа веројатно би требало да се најде начин и тие да бидат еднакво одговорни пред ваков еден систем, како што се оние кои управуваат со возило. Е, сега, ова не знам дали го имам кажано до сега јавно. На жалост, на жалост, овој месец од шест жртви кои што ги имаме, кои што завршиле со смртни последици, четворица управувале моторцикл. Од шест, четворица управувале моторцикл, на жалост. И она кога повикував цело време да се носи кацига од страна на моторџиите, да се почитуваат правилата од страна на моторџиите, навистина не го говорев затоа што сакам да го говорам или имам било каква негативна енергија спрема моторџиите, напротив, итекако ги почитувам и сметам дека вистинските моторџии се додадена вредност на безбедноста во сообраќајот на патиштата низ државата. Тоа многу пати се докажало од многу различни примери. Но овие кои што не ги почитуваат безбедносните правила, кои што не носат кацига, кои што не носат опрема, кои што, како да кажам, не се вистински моторџии, едноставно, еднаш кажав, глумат дека се моторџии. Навистина, тие најмногу својот живот го загрозуваат, а понатаму секако и животот на останатите учесници во сообраќајот. Е, сега, ексклузивно од вчера, се надевам денес ќе имаме точна бројка, на крајот на денот, е започнато со детектирање и автоматско ловење и на моторциклите на територија таму каде што го имаме имплементирано безбеден град. Така да нека не се изненадат оние кои што глумат дека се моторџии и не ги почитуваат правилата, дека ќе бидат предмет на санкционирање од страна на системот безбеден град. Пак ќе повторам, не заради нешто друго, првенствено ради нивна заштита, а потоа заштита и на сите останати совесни учесници во сообраќајот. Значи, официјално, заклучно со денеска би требало да ги имаме првите бројки на казнети моторџии преку автоматскиот систем на безбеден град кој што го имаме имплементирано. Најдовме начин, технички начин, како да бидат и тие констатирани во рамки на сторувањето на прекршокот за возење со недозволена брзина. Претходно беа изрекувани казни само за поминување на црвено од страна на моторџиите, а сега најдовме начин технички како да се констатираат и казни кои што би требало да се испорачаат до оние кои што управуваат моторцикл како несовесни возачи, заради тоа што управувале моторцикл со далеку поголема брзина од дозволената. Да, ова е важна информација. И третата. Во текот на летото, повеќе пати и како новинари се јавувавме во МВР да прашаме што е со странскиве возачи, зошто никој не ги санкционира, бидејќи буквално не претекнуваа со огромна брзина кога и да патуваше некој. Така што добра вест е тоа што почнавте да се грижите за безбедноста на македонските возачи, но и на безбедноста на оние кои транзитираат низ земјава или се туристи овде. Но ве изненади ли тоа колкав број се најде одеднаш на Табановце и настана оние гужви, оној притисок врз системот? Искрено, затоа што инаку ми нема логика, освен да сте биле изненадени, да не ја пуштите апликацијата еден ден претходно и практично да не дојде до таков застој. Согласно првичните проценки кои што ги имавме, сметавме дека нема да има толкав интензитет во рамки на еден временски интервал кој што ја правеше гужвата за луѓето кои што транзитираат низ државата. Нашите државјани немаа проблем со излез од државата, заради тоа што тие беа селектирани, беа пуштани да без никаков проблем и без контрола да може да излезат од преминот Табановце, но странските државјани беа контролирани, така е, да. И на почетокот, првиот ден, навистина, видете, секое едно решение кое што се имплементира, има предизвици, некогаш ги имплементирате подобро, некогаш ги имплементирате не толку добро, но факт е дека за овој временски период од шест дена, четворица странски државјани, кои што требало да управуваат моторно возило со максимум 80, го управувале моторното возило 180. И сега, тие не треба да бидат казнети? Сега ќе казнуваме македонците кои ќе сторат кривично дело и прекршок, а странците што нема да ги казнуваме? Па кај го има тоа? Нашите не ги казнуваат во Швајцарија, нашите не ги казнуваат во Германија, нашите не ги казнуваат во Хрватска, Србија, Албанија. Сегде ги казнуваат. Видете, принципот на еднаква примена на законите спрема сите, и спрема домашните, и спрема странците, е основен принцип во рамки на една нормална демократска држава. Сега, за да биде еднакво за сите, таква апликација како што има за странците, треба да има и за македонските граѓани. Така е, и ќе следи. Видете, јас ги разбирам македонските граѓани и ги разбирам очекувањата дека како да се навикнаа дека тоа што ќе биде кажано од страна на официјалните служби на Министерството за внатрешни работи, дека ќе биде имплементиран еден проект, друг проект, трет проект, последниве две-три години сватија дека навистина се имплементираат проектите, имаат се поголем број на очекувања во делот на имплементирање на проекти поврзани со, не знам, еве, полициската академија, со сообраќајот и со сите други теми кои што се опфати надлежност на Министерството за внатрешни работи. Но навистина треба време, енергија и на крајот на денот и љубов да имплементираш одредени проекти кои што се од добробит за граѓаните и, за жал, принципот „буцни прачка, пи вино“ овде не важи. Треба многу енергија, многу труд, многу работа, а резултатите се гледаат. Јас сум сигурен дека македонските граѓани можат да направат разлика во делот на сообраќајот, во делот на пасошите, во делот на полициската академија и во многу други сегменти во споредба со пред три години. Ќе ми дозволите накратко за неколку поактуелни случаи. Бевте шеф на кризниот штаб кога настана кризата во Гостивар со загадената вода. Обвинителството си отвори истрага, веќе има тројца осомничени, но слушаме повици од премиерот за целосно расчистување на овој случај и опфаќање дури и на случаи од минатото кога водата во Гостивар или на други места била загадена, а можеби јавноста за тоа не била информирана и алармирана. Дали работи полицијата на откривање и документирање на такви случаи? И ова е еден одличен пример каде што покажавме дека сме многу поразлични од претходно, многу поразлични. Што правеле претходно? Претходно, кога ќе добиеле одредени информации од овој карактер, ги ставале под тепих и никој од граѓаните, и покрај тоа што имале доказ дека станува збор за контаминирана вода од било кој аспект, таквата информација не била соопштувана со граѓаните. И истите биле изложувани на ризик. Е, сега ние што направивме? Кога констатиравме фактичка состојба дека општината нема нити капацитет, нити технички ресурси, нити знаење да може да се справи со еден ваков проблем, веднаш интервениравме по насока на претседателот на владата, а во согласно со сите потребни процедури преку група за проценка, управувачки комитет и така натаму, владата донесе одлука со која што прогласи кризна состојба на територија на општина Гостивар поврзана со решавање на проблемот со водата и за оној временски период за кој што беше потребно за да дојдеме до чиста вода за пиење, максимално бевме фокусирани на овој проблем и го решивме. Да, ни требаа месец дена, не можевме да го решиме за ден, два, три, потребни беа месец дена. Огромна благодарност, огромна благодарност до стручните луѓе, професионалците од јавното претпријатие Водовод Скопје, кои што во соработка со градоначалникот на градот Скопје беа достапни 24/7 за решавање на овој проблем. Тие се тие кои што најдоа техничко решение, тие се тие кои што секојдневно, макотрпно беа на лице место со дел од стручните служби на јавното претпријатие во Гостивар, работеа секојдневно на решавање на овој проблем и го решивме. За колку време? За месец дена. Добро, во делот на истрагата има ли порано што праеле, тоа ќе треба да покаже истрагата. Зошто? Заради тоа што македонските граѓани заслужуваат одговор за тоа како е сега, а како било претходно. Кои дејствија и резултати, секако и одговорности согласно закон биле превземани претходно, а кои дејствија и резултати се превземани сега и ги имаме сега. Разликата е очигледна. А во однос на се она кое што би требало да е предмет на самата истражна постапка, тука да оставиме јавното обвинителство да си ги превземе сите оние чекори кои што е потребно да ги превземе. Јас сум убеден дека јавното обвинителство сака да упати една порака на правичност и превентивност за во иднина на никој повторно да не му текне со негрижа и несовесно работење да ги доведе граѓаните во ситуација каква што беа гостиварчани. Почесто слушаме критика од вас за јавното обвинителство, поретко дека верувате дека е намерата да се покаже правичност и неселективност. Еден случај за кој многу остро го критикувавте обвинителството беше случајот Мазут, можеби најголемиот предмет кој МВР како кривична пријава го има доставено до обвинителството за организиран криминал и спречување на корупција. Рековте кога овој предмет беше затворен, односно истрагата беше затворена по една година истрага, дека случајот не е всушност затворен и дека може да се најде начин тој повторно да се врати во живот. Се најде ли од мај до сега начин Мазут да остане отворен предмет, жив предмет? Правник кој што има положено кривично право испит на основни студии, да го прашате какво мислење има од аспект на рес јудиката во дел на кривична постапка, односно завршена работа во рамки на кривична постапка, и неможност за преотварање на предмет, ќе ви каже дека такво нешто не постои. Зошто? Заради тоа што секогаш може да има нови докази кои што може да доведат до поинаква фактичка состојба од онаа која што била утврдена согласно претходните докази кои што ги имало, или пак може да има одредени факти и околности кои што доколку не биле замижувани, дали намерно или ненамерно, не знам, ќе покаже времето, а кои што би требало да доведат до многу поинаква одлука од онаа која што била донесена. Видете, јас јавно говорев за овој предмет заради тоа што навистина бев згрозен од одлуката која што беше донесена од страна на јавното обвинителство за организиран криминал во тој момент, имајќи ги предвид информациите кои што ги имав добиено од страна на извршителите кои што работеа на тој, и истражителите, се извинувам, кои што работеа на тој предмет во рамки на Министерството за внатрешни работи и во рамки на самото јавно обвинителство. Јас, врз основа на информациите кои што ги имам за основаност на сето она кое што беше работено од страна на Министерството за внатрешни работи и од страна на јавното обвинителство до пред месец и пол, два, до моментот додека беше соопштена одлуката, го соопштив она што го соопштив во јавност. И останувам 100% во целосна истото она кое што сум го кажал. Таму работата нити е завршена, нити пак со вакви докази може да биде завршена. Да оставиме времето да каже како ќе тече процесот во врска со конкретниот кривично правен предмет кој што вие ми го поставивте прашањето. Ова не го зборувам заради тоа што, пак ќе повторам, сум гледал на гравчиња, туку заради тоа што фактите и информациите ми се директно дадени од професионалци кои работеле во овој предмет. Добро, вие рековте дури дека ви се повраќало кога сте ги гледале доказите од овој предмет и сега затоа малку. Пак ќе повторам, и во Министерството за внатрешни работи, и во обвинителството. И сега преку ноќ, врз основа на истите факти и докази и дополнителни, да се носат одлуки какви што беа донесени, а при тоа да се оди со едно такво кршливо образложение во јавност и нелогично за многу голем број на експерти од фелата, навистина, е, вака, остава, ако ништо друго, еден огромен прашалник позади себе. И нема да дозволам со таков прашалник да биде затворен овој предмет. Односно, можеби ќе дојде ден каде што и во јавност ќе бидат соопштени и сигурен сум дека ќе дојде ден кога јавноста ќе биде запознаена со деталите од овој предмет, на ваков или на таков начин. Може ли да се влече паралела, барем јас во вашите и во изјавите на премиерот влечам, помеѓу случајот модуларни болници, набавките и случајот Мазут, затоа што и таму премиерот вели ништо не е затворено, може да излезат нови факти и докази, практично многу сличен наратив на овој кој вие го имате за случајот Мазут. Точно е тоа. Не само за овие два предмети. Добро, за секој еден, за секој еден, за секој еден би го затворило ако има докази. Малку се руши и дополнително довербата која обвинителството ја има од 2-3%, ако константно ги преиспитуваме сите нивни одлуки кои можеби во еден момент не ни се допаѓаат. Видете, токму тоа треба да биде фокусот и стремежот ако сакаме да имаме нормална држава. Обвинителството не треба да има 2% рейтинг, треба да има 20% рейтинг. Ама ако константно носителите на јавни функции вака ги критикуваат сите нивни одлуки и Ислам Абази е виновен буквално за секој еден затворен случај, а во случај друга обвинителка реферираше за предметот, на пример. До сега, сето она кое што сум го соопштил во јавноста и е поврзано со конкретни предмети, сум го соопштил врз основа на цврсти докази и факти. Никогаш не сум соопштил во јавност ништо кое што претходно итекако не било подкрепено со цврсти докази и факти. Еднаш за секогаш во оваа држава треба македонските граѓани да сватат и врз основа на тоа да носат одлуки во иднина, дека секој треба да е одговорен за онаа работа за која што ја работи. Докторот треба да лечи луѓе, а не да рекетира. Оној кој што е во Министерството за внатрешни работи полициски службеник треба да се погрижи за безбедноста на граѓаните, а не да ги малтретира и да ја злоупотребува. Добро, еве, во овој контекст има денеска објава на Министерството за внатрешни работи треба да поднесува кривични пријави и да обезбедува докази. Обвинителството е тоа кое што врз основа на собрани докази и се она кое што му стои на располагање, а бога ми имаат огромен, огромен број на механизми кај нив, да поднесува обвинение, а судот е тој кој што пресудува и носи одлука. Едноставно, така е поставен системот во рамки на едно демократско општество. Она кое што е последица на 2% рейтинг, треба да ги запраша тие кои што ги донеле тие 2% рейтинг. А овие кои што менаџираат сега, итекако треба да дадат на додадена вредност, за да јавното обвинителство ја има онаа доверба која што треба да ја има обвинителството во една демократска држава. Имало ли полициски службеници кои наместо да си ја вршат својата работа за 1400 евра издавале фалсификувани, односно возачки дозволи со повисоки категории на управување на возила од оние кои ги имале во своите оригинални? Се води ли таков предмет, повикувате ли на распит вработени во МВР? Во текот на вчерашниот ден имаше такво поставено прашање од страна на медиумите во Министерството за внатрешни работи, одговоривме дека се постапува по информации добиени од страна на Министерството за внатрешни работи за конкретни сомнежи за кривично дело, кои што информации се споделени со јавното обвинителство, за кои што дејствија јавното обвинителство донело наредба за превземање на одредени истражни дејствија од страна на внатрешна контрола во рамки на Министерството за внатрешни работи и ги уверувам граѓаните дека за секој еден за кој што ќе се најде било каков доказ дека злоупотребил било каква позиција или пак несовесно работел во службата, ќе се постапи согласно закон и ќе бидат најстрого санкционирани заради тоа што ја злоупотребиле довербата на македонските граѓани, на Министерството за внатрешни работи и си го оцрниле образот и пред колегите свои кои што чесно и професионално си ја работат работата и пред македонските граѓани. За колкава група зборуваме во случајот? Во овој момент не би сакал да споделувам повеќе детали за овој предмет заради тоа што станува збор за дејствија кои што, дел од дејствија кои што се инфлагранти предмет на оперативна обработка од страна на внатрешна контрола во Министерството за внатрешни работи, односно постојат основани сомненија дека се сторени одредени незаконитости спрема несогласно закон, еве да кажем, одредени дејствија се превземени од страна на одредени вработени во рамки на управните служби во Министерството за внатрешни работи, но кога ќе можеме, секако дека ќе информираме јавноста, ова е една битна тема и за Министерството за внатрешни работи и за јавноста секако, не смееме да дозволиме злоупотреба на службена Да, па и повторно безбедноста во сообраќајот се доведува во прашање, ако лица кои немаат квалификации да управуваат тешки товарни возила, имаат лажни дозволи да го прават тоа. Овде, за разлика од претходно, кога беа донесени одредени пресуди за кои што и порано говорев дека по мене како адвокат во тој период беа преблаги, кои што нема да делуваат превентивно во иднина, односно нема да имаат поучна дејност во однос на останатите вработени, еве се покажа дека со текот на времето. Има ли поврзаност на оваа група со оние афери од минатото за издавање во детали во тој дел, но сигурен сум дека ако имаше построги затворски казни со одредени останати мерки кои што може да бидат изречени во рамки на правосилна пресуда спрема оние за кои што беше докажано дека злоупотребувале позиција во рамки на Министерството за внатрешни работи, исто во управните служби, сега немаше така лесно да се дрзнат пак истото да го направат, сега не во делот на патни исправи, во делот на возачки дозволи, меѓутоа тоа е исто малтене заради тоа што имаме, како се вика, злоупотреба на службена положба во делот на основани сомненија за злоупотреба или индиции, еве да кажеме, за злоупотреба на службена положба или несовесно работење на служба во делот на фалсификување на исправа. Една работа која мене ме изненади, додека постојано зборуваме за затворање на паралелки, намалување на капацитети на средни училишта и на факултети, ја вративте по 26 години, практично го враќате средното полициско училиште со 200 првично планирани места, аплицираат 600 деца за да бидат полицајци, ги примате сите кои исполнуваат услови, 310, ако не грешам. Добро, зошто толкава бројка на млади луѓе сакаат да облечат униформа и да бидат полицајци? Малку ми беше тоа мене. Затоа што си ја сакаат татковината, ако јас се прашувам. Затоа што си ја сакаат државата, затоа што ја сакаат Македонија и затоа што веруваат дека доколку бидат професионално обучени и едуцирани, итекако ќе бидат додадена вредност на овој општество, а поради таа причина и поради тоа што навистина искрено верувам дека ова е еден од најбитните проекти, барем на враќањето на училиштето? Враќањето на, барем на ново раководство на Министерството за внатрешни работи, враќањето на средното полициско училиште. Има ли потреба од толку многу кадри во полицијата? Зошто? Едно е кога вие имате курс од 6 месеци, 9 месеци и така натаму, и кога со одреден курс станувате полициски службеник. Друго е кога имате средно професионално полициско образование и имате професија полицаец, каде што 2 години посветено, континуирано, со обуки, со тренинзи, со професори, со експерти, сте посветени на тоа да станете полицаец кој што би требало да е првиот бедем за заштита на безбедноста на македонските граѓани во Македонија. Навистина им честитам на сите оние кои што се запишаа во рамки на Средното полициско училиште 7 мај. Им посакувам успешна прва школска година во рамки на Средното полициско училиште. Навистина имам огромни очекувања и како министер и како човек дека токму тие ќе бидат оние кои што ќе ја вратат силата на Македонија со текот на годините. Споменав да облечат униформи, за сега само стари униформи има полицијата. До кога ќе ги завршите пропаднатите тендери за набавка на нови униформи за полиција? Да, тоа е една од, како да кажам, од оние маки кои што ги имаме тековно во рамки на Министерството за внатрешни работи. За среќа, веќе имаме потпишано договор не само за специјалните полициски сили, туку и за редовната полициска униформа. Ќе имаме една нова, ребрендирана, европска, еве така можам да кажам, униформа на сите полициски службеници и на полициските службеници во гранична полиција и на полициските службеници во рамки на секој едно СВР. Се надевам што е можно поскоро дека ќе биде испорачана. Првен ќе одиме со испорака на зимската опрема, така да со Господ напред, се надевам дека Кој е рокот во кој треба, велите, има договор? Вкупната полициска опрема треба да биде испорачана во текот на, не знам точно за колку време треба да биде испорачана, но знам дека првично зимската полициска униформа треба да биде испорачана на полициските службеници, така да ова зимо сите полициски службеници ќе треба да имаат нова зимска униформа и се надевам дека тоа ќе биде што поскоро, а при тоа сигурен сум дека итекако ќе имаме еден достоинствен лик на полицискиот службеник во иднина, заради тоа што навистина сметам дека полицајците заслужуваат нова униформа, а државата е одговорна да направи максимум за да им ги обезбеди сите потребни услови, се со цел на крајот да имаме задоволни македонски граѓани кои што ќе се гордеат на својата полиција, а не да се срамат од незе или пак да се плашат тогаш кога си ги почитуваат законите и си живеат така што треба. Министерот за внатрешни Панче Тошковски во Тема на денот, благодарам за вечерашното гостување. Ви благодарам, ми беше чест. Владата преговара со пет до шест потенцијални инвеститори за изградба на дата центри во Македонија и нема намера да се откаже од оваа стратегија, порача премиерот. Тој ги отфрли обвинувањата дека проектите се договараат тајно и уверува дека јавноста ќе биде информирана кога ќе има конкретен договор. Од СДСМ и денес предупредуваат дека дата центрите може да создадат дополнителен притисок врз струјата, водата и земјоделието. Владата преговара со пет до шест потенцијални инвеститори за изградба на дата центри во Македонија. Премиерот Мицкоски вели дека немаат намера да отстапат од овие проекти ниту милиметар. Не се прави ништо тајно, а во моментот кога ќе биде постигнат договор за нивна изградба, граѓаните ќе бидат информирани. Премиерот денеска одговори на бројните обвинувања на опозицијата. Нема да навлегувам во суштината, бидејќи мислам дека не заслужуваат суштински одговор на техничко ниво, бидејќи манифестираат тотално непознавање. Замислете да не е вештачката интелигенција или податочните центри или дата центрите, како би изгледал денеска бруто домашниот производ, да речеме, на Соединетите Американски Држави. Зарем Nvidia, Amazon, SpaceX, OpenAI, мултинационални глобални компании чии што брендови тежат трилиони, илјадници милијарди, би постоеле денеска, ако на било каков начин тие ги доведуваат квалитетот на животот на граѓаните под знак прашање. Така што апсолутно остануваме на таа стратегија како влада. Претходно од СДСМ обвинија дека владата крие дека преговара за изградба на дата центри. Според опозицијата, власта за сопствен профит ја форсира изградбата на дата центри, а со тоа во ризик ги става водата, струјата и земјоделието. Освен во Пехчево, веќе објавивме дека компанија соопштила јавно дека за дата центри во Македонија добила капацитет на струја од 100 мегавати и директен пристап до реката Вардар за ладење од страна на владата. За ова владата нема ништо соопштено. Се прават дилови за профити, додека се крие од јавноста какви обврски се превземаат и како овие проекти ќе влијаат врз природните енергетските ресурси во државата и земјоделството. Овие дата центри трошат огромен капацитет на струја. Поради тоа што струјата ќе се троши повеќе, ќе има поголем увоз од странство. А сите знаеме кој профитира од зголемениот увоз на струја. Што ќе значи ваквата потрошувачка за цената на струјата за граѓаните? Колку ќе ги чини? Кој гарантира дека граѓаните нема да плаќаат повисока цена за струјата за некој друг да прави огромни профити? Откако пред два дена Советот на општина Пехчево со поддршка од сите девет советници ја отфрли иницијативата за изградба на дата центар во градот, премиерот Мицкоски денеска вели дека иницијативата била приватна, а не државна. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Во продолжение спорт.